Одлуката за спојување на двете концесии за Иловица, која ја носи владата на 163-та седница, не е понасока на Управниот суд како што се тврдеше првично и во првичните сообщенија, туку по собствена проценка и според член 61 од Законот за минерални суровини, кој пак не е обврзувачки. Управниот суд од увидот во документите од пресудата со која ја враќа одземената концесија за Иловица, јасно и недвосмислено се оградува од ова прашање и наложува да одлучат Министерството за економија и владата. Кога станува збор за Управниот суд, тој два пати ја отфрла тужбата на Euromax за одземање на концесијата во 2019 година и пресудува во корист на владата. Но откако Вишиот управен суд ја враќа на повторно судење, со исти изведени докази и од Euromax и од владата, носи диаметрално спротивна одлука и ја враќа одземената концесија, тврдејќи дека роковите за поднесување на барања не биле истечени. Останува нејасно како ова клучно прашање не било забележано во предходните два процеси, а тука се и обвинувањата на екологистите, дека роковите овој пат биле толкувани произволно. Иако министерот Бектеши вчера презентираше доказ дека документите поврзани со предлогот на Министерството да се одобри спојување на концесиите биле испратени ден пред седницата, останува неодговорено која е причината за итноста. Исто така од влада потврдија дека точката не е разгледувана од Комисијата за економски прашања и поставена е на дневен ред само поради нејзината итност. Од документите кои беа презентирани на вчерашниот брифинг, според кои двете концесии се истечени во 2016-та, односно 2020-та година, останува нејасно зошто владата одобрува спојување на две веќе истечени концесии. Министерот Бектеши тврди дека со спојувањето на концесиите сегашните собственици имаат рок од 4 години да ја завршат процедурата за добивање на дозвола за експлоатација. Но нејасно е според кој закон и кој член од закон се темели ова тврдење, бидејќи постоечкиот предвидува законските рокови да важат за помалата концесија, која веќе одамна е истечена. Она што е јасно е дека дозвола за експлоатација не може да се издаде бидејќи се уште има нерешено имотни правни односи. А според законските измени од 2018-та на Законот за минерални суровини кои се на сила, предвидено е рудниците да бидат на најмалку 5 километри оддалеченост од населено место, но и исклучување на користење на цианиди сулфур во процесот на екстракција на злато, со што неколкукратно се зголемува чинењето на процесот. А од Euromax не е доставена студија со изменети технологии на екстракција. Министерот за внатрешни работи денеска го повтори партискиот став дека рудник нема да има. Рудник во Струмица нема да има. Значи, во ниту еден случај рудник нема да има. Министерот Бектеши пак кажа дека доколку е потребно, уште 100 пати ќе достави предлог до владата да се спојат концесиите, за како што тврди да ја спаси државата од арбитражен процес.